Јин и јанг, или пак енергија баланс. Ова е тасова енергија од универзумот. Моментална состојба која што отсликува за нашата структурална енергија, која што, се надевам, секој ја препознава оваа мерка единица од универзумската правда или пак енергија која што секој ќе знае да ја равнотежи. Енергија, таа е рамнотежа која што ќе биде во нас сами. Ова енергија јин-јанг, ова е машка и женска енергија која што вика рамнотежа помеѓу подчинување и сила. Енергијата јин-јанг, енергијата е млада и стара енергија која што се надевам дека секој денеска во оваа порака ќе достигне врв и ќе дознае за моменталната енергетска вредност која ја содржи во него. Енергија која што складноста во себе, рамнотежата, уединувањето е да биде во енергија јин-јанг, енергија која што вика прекумерно поднесување, изворна моќ, која што негира страв или страв што не е сакана. Затоа дозволете се и покрај болката, бидејќи не сакате губење на врска или добар имидж. Енергијата, внатрешните резултати се во енергијата. Постепено срцето се суши, како некој друг да му копа бунар што никогаш не се наполнил. Енергија каде што за некој од вас оваа моментална состојба на јин-јанг ја доживува како чувство на изгубеност, малку по малку, или пак длабок гнев кој е неизвесен. Енергијата. Оваа рамнотежа помеѓу подчинување и сила е во самите вас. Моменталната енергија е дали ќе се подчините или пак ќе земете можност за ваша сила. Момент каде што рамнотежата на срцето и вашата моќност во разумниот дел, во енергија рационалност, ствара момент на рамнотежа, склад, единство помеѓу јин и јанг енергијата. Ова е отсјај на универзумот кој што вели рамнотежа на срцето. Момент каде што таа моќ е нежна. Има моменти каде што и се нарекува света моќ. Момент каде што вашето срце е во вашите раце и високо котира во енергетска вредност, која што се надевам дека кој што ќе ја утемели енергијата јанг во неговото срце или пак јин во неговото срце, ќе доживее безброј чувства во негова близина. Енергијата. Нема да присилувам никого, момент каде што разумот вели кон срцето, нема да присилувам никого, но никој нема повторно да ме повреди. Тоа е вистинска самољубов, затоа што стои во средината на нежноста и стабилноста. Оваа денешна порака, драги мои колективо, енергијата, драги мои души, кои што ќе дојдете да послушате, или пак енергија која што ќе ве пронајде, за да земете добар смер и да направите баланс во вашата енергетска вредност. И тоа ќе биде јин-јан енергија која што вели разум и срце. Момент каде што само 20 сантима има дистанца помеѓу вашата рационалност и срцето. Момент каде што оваа порака денешна за некој од вас ќе ја прифати како мистериозност, но таа мистериозност е во сами вас. Енергија каде што оваа мистериозност кој што ја осеќате во вас денеска ќе биде во енергија да вашата мистериозност, вашата енергија која што е мистериозна, е во вашата храброст. Момент каде што некој денеска ќе спознае и дознае за негова мистериозност кој што ја поседува од векови, енергија каде што и потпишал договор во изминатите животи за негова храброст. Момент каде што неговото изобилство е во неговата храброст. Момент каде што денеска некој ќе дознае мистерија за себе, енергија каде што ќе спознае за себе. Момент да изобилството не е секогаш во материјалното или пак во љубовта, или пак во енергија живот, туку енергија да изобилството е во вас сами, а тоа е вашата храброст, која што се надевам дека некој денеска, по повод овој баланс кој што универзумот ни го дава како јин-јанг енергија, овој склад во нас сами, енергија да се препознае и дознае самиот себе, да биде во енергија на храброст, храбар човек или пак храбра моментална енергија која што се надевам дека сите ќе ја прифатат како протекција, која што ќе ја протектирате во вас сами и ќе ја утемелите како една можност да бидете мистериозно откровение кое што се надевам денеска за секој од вас оваа порака ќе биде во енергија на хепи енд или пак во нешто што долго време било во мистериозност, кој што не сте можеле да го откриете, а тоа било во сами вас, енергија да ја избалансирате вашата јин-јанг состојба, која што добро ќе рефлектира во ваша храброст, енергија да вашето изобилство во вас сами го протектирате, а тоа е вашата мистериозна храброст, која што се надевам дека денеска некому ќе му просветли пат, ќе му осветли иднина и ќе биде во енергија да се спознае и дознае себе си. Оваа порака прифатите ја како едно духовно учење од Уналум Тарот страницата или пак Уналум Тарот канал, кој што се надевам дека ќе имате висока фреквентност да прифатите денешната порака која што тарот картите денеска ви ја соопштија, а тоа е мистериозноста во вас сами, кој што изобилството во вас го носи, ја носи енергијата храброст, која што ќе ја протектира во иднина или пак во моментална ситуација која што и јин и јангот ќе биде во енергија на рамнотежа, во едно енергетско чувство кое што се надевам дека денеска некој ќе оспознае и дознае самосвесна рефлексија која што ја носи со векови во себе вткаена во неговиот енергетски код. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!